Со цел да ги заштити своите членови од кражби, кои во овие летни денови се сѐ почеста појава, особено кај постарите граѓани, Министерството за внатрешни работи, Полициската станица Кочани во соработка со Здружението на пензионери, денеска реализираа предавање на две актуелни теми, кои ги засегаат посебно пензионерите и нивните семејства. Во салата на управната зграда на Пензионерското здружение во Кочани присутните најпрвин го проследија предавањето на тема „Превенција од кражби“, на која беа представени искуства од досегашната работа и превенцијата на Полициската станица Кочани за сузбивање и намалување на истите. Второто предавање беше од областа на безбедноста во сообраќајот, за безбедното учество на пензионерите во сообраќајот како пешаци, велосипедисти или пак управувачи на моторни возила. И двете предавања предизвикаа голем интерес кај присутните пензионери, кои како ранлива категорија на граѓани се присутни во секојдневниот живот. Со ова предавање во многу ќе се придонесе за едукацијата и заштитата на пензионерите и нивните семејства од кражби и несреќи во областа на безбедноста во сообраќајот.